Земјоделците најмалку го посакуваат дождот во октомври, кога вообичаено се одвива жетвената кампања на оризот. Меѓутоа, во Кочанската котлина синоќа беа регистрирани краткотрајни врнежи кои нема посериозно да се одразат врз текот на жетвата, бидејќи се очекува сончевото време и ветерот да ги исушат натежнатите класија и почвата. Единствено во така наречените подлабоки полиња, односно ниви, можни се проблеми, но со употреба на комбајни, гасеничари и тие ќе се ожнеат. Инаку во Кочанско досега се ожнеени околу 20% од површините, од кои се остварени мошне добри приноси од 550 до 600 килограми по декар и одличен квалитет на арпата. Задоволни се земјоделците кои посеале од италијанските, но и од турските сорти семе, бидејќи реколтата е како ретко кога богата. Сега се чека да започне биењето на арпата, за да се види каков рандаман ќе даде, да се дефинира целосна оценка околу овогодишното производство. Инаку во кочанските оризови полиња околу жетвата се ангажирани 50-тина комбајни кои благодарение на досегашните поволни услови брзо и ефикасно жнеат. Комбајнирањето за 1 декар чини 1000 денари. Доколку временските услови бидат поволни до крајот на октомври, се очекува жетвата целосно да биде реализирана, а родот собран.